76-годишен жител на Гостиварска долна Бањица вчера пријавил дека дента околу 13 часот во Гостиварската болница му се доближило непознато лице и му побарало 1800 денари. Откако му дал 50 евра, непознатото лице не се вратило. На идентичен начин и со истата приказна предходно е измамил и неговата сопруга, која исто така му дала 50 евра. Полицијата презема активности за откривање на измамникот. Вчера вечер околу 21 часот и 30 минути на автопат од Гостивар Тетово патничко возило Opel Astra со тетовски регистарски таблици, што го управувал 28-годишен жител од Беловиште, загубило контрола и излетало од патот. Од излетувањето 22-годишната сопатничка исто така од Беловиште се здобила со повреди и со друго возило пренесена е во Тетовската клиничка болница. По укажаната помош пуштена е на домашно лекување. Првично причината е неприлагодената брзина, додека материјалната штета се проценува на 20 000 денари.